Прилеп е земјоделски крај. Посебно во програмата обрнавме внимание за земјоделието и за сето она кое треба да му се помогне на земјоделците. Свесни за важноста на земјоделието, свесни дека од ништо, ама буквално од ништо, користејќи ги благодетите кои Бог ни ги дал, земја, вода и сонце, земјоделците учествуваат во развојот на економијата на Македонија и не хранат сите нас, граѓаните генерално. Тие земјоделци мора да бидат на пиедесталот во државата. Земјоделец мора да биде најпочитуваната професија. Земјоделец мора да биде валоризирана професија. Знаете и самите, и бутиците во Прилеп и останатите продавници работат подобро или во полна пареа кога земјоделците ќе добијат или пари од откупот или субвенции. Кога ги спомнав веќе субвенциите, да ви кажам директно и да го пренесите тоа. Кога сакаат да го плашат народот, од СДСМ велат, немојте да дојди СДСМ, че ви ги укини субвенциите. Пред сите ви кажувам и камерата нека снима. Нека пукнат ако треба субвенции во Македонија, во владата на СДСМ, че има. И не само што ќе има субвенции, истите ќе бидат доделувани на време, исплаќани на земјоделците за да ги употребат во вистинско време, за да ги искористат. На сточарите субвенциите ќе им бидат исплаќани во јуни и во јули, после жетвата кога е најефтина храната, за да купат повеќе храна, да поминат поевтино. На полјоделците, на тутунарите ќе им бидат исплаќани на почетокот на реколтата за да можат да инвестираат во следната реколта. И сите заостанати субвенции ќе бидат платени одма, неселективно како што беше досега. Маката на земјоделецот мора да престани да се игра некој сонезе, маката на земјоделецот мора да биде вреднувана. Ви текнува и самите. Дојдоа на власт 2006 и првата одлука на владата беше намалување од 18 на 5% на данокот на вештачкото џубриво. Знаете кој е резултатот? Од 580 денари цена на вреќа џубриво тогаш на 1200 во моментов. Која е придобивката на земјоделците од намалувањето или формалното намалување на висината на даночната ставка? Она што ние сакаме да го направиме е вистинското почитување на земјоделците, да го покажеме на дело. Свесни за трудоинтензивноста на земјоделската работа, го воведуваме бенефицираниот стаж. Секои 12 месеци ќе се бројат како 13. Ама и тоа не е доволно. Свесни сме дека огромен број возрастни македонци во овој момент се уште работат по нивите заради тоа што мораат да си обезбедат достоен живот, заради тоа што мораат да имаат некакви приходи. Возрастните, старите луѓе ни умираат по нивите, по меѓите, по јазовите. Тоа мора да престани. Ќе престани со државната субвенционирана земјоделска пензија. Секој кој има жена 62, а маж 64 години, независно колку години има работен стаж, ќе добија државна субвенционирана земјоделска пензија во висина од 40% од стандардната пензија.